велат најголем успех за наставникот е кога неговите ученици ќе го надминат неговото знаење. Да се биде наставник е голема чест и привилегија. Наши денешни гости се најдобриот наставник и една од најдобрите ученички од Крива Паланка. Добро утро за Добри Јовевски и Лина Рангелова. Добре ни дојдовте. Добро утро. Како сте во утро? Одлично. Допатувавте од Крива Паланка? Да. Ќе дадеме предност на дамата, нема да ми се налутите. Лина, ти си 9-то одделение во основното училиште Јоаким Крчевски и веќе зад себе имаш учество на бројни надпревари. Да, точно така како што рековте. Јас зад себе имам многу награди, признанија, дипломи и благодарници. Еве денеска тука донесов дел од нив. Сакам да започнам со оваа благодарница, бидејќи ми е една од подрагите, благодарница за особени постигнувања во образованијата, која што ја добив на свечената седница на Советот на Обштината од градоначалникот. Исто така и на овогодинешната манифестација по повод празникот Свети Кирил и Методи добив признание за најдобар ученик на генерацијата во Обштинското основно училиште Јоаким Крчевски. Како во наставните, така учествувам и во вон наставните активности. Ова е еден сертификат за учество во меѓународен камп по француски јазик, кој што се одржа лани во Тирана, во Албанија, каде што зедов учество. Таму учествува многу ученици од други франкофонски земји. Значи ли тоа дека ти е умилен францускиот јазик? Да. Многу сакам да изучувам француски, имам учествувано на многу надпревари по француски. Така, многу дипломи. Ова е исто така по француски, прво место на регионалниот надпревар. И имам освоено и трето место на државниот, каде што од тоа место стекнав право на учество на меѓународниот камп. Како што реков, учествувам и во меѓународни проекти. Ова е за прво место, така што изработи видео за нашата соседна Бугарија. Ова е пак на англиски јазик. Така. Ајде ќе го вклучиме тука малку и наставникот, ќе се вратиме повторно на Лина. Учениците ги учите со помош на интерактивен, забавен и отворен пристап. Успевате ли да избегнете за миг од секојдневната настава? Се разбира. Јас би се навратил малку додека зборуваше Лина. Едноставно е задоволство еден наставник да го слуша својот ученик, иако јас не сум директен наставник на Лина, да го слуша својот ученик како постигнува резултати и награди. Но треба да знаеме и да сме свесни дека зад еден ваков ученик сигурно стојат леада или голем број на наставници, посветени наставници кои што вложуваат во учениците. Е сега, за да се реализираат сите оние активности кои што се предвидени на часот, секако дека пожелно е за да настани да излезе од секојдневието и да влезе во потребите на учениците или на дечињата кои што треба да го совладат она што го предвидува еден наставник или една наставна содржина за тој работен ден или за соодветна тема. Значи ли тоа дека децата сакаат да фантазираат? Се разбира. Се разбира, ние ако им дозволиме дечињата да фантазираат, тие влегуваат во нивниот детски свет. За нас може би нереален, но за нив е тоа реален свет и на тој начин тие ја градат својата имагинација, фантазија. На тој начин создаваат свои представи и слики за животот, бидејќи учењето е живот и тие на тој начин го создават, креират и дизајнираат својот живот. Детскиот, но потоа нели предоставуваат. Велите тајната во моето успешно поучување е во едноставноста? Да, треба да бидеме едноставни со дечињата, бидејќи тие не го знаат нашиот свет на возрастите. Ние треба да бидеме едноставни со нив, затоа што тие чекор по чекор ќе навлегуваат во сите оние животни предизвици кои што ги очекуваат во текот на нивниот живот. Лина, спомена на почетокот дека францускиот јазик ти е умилен, меѓутоа сакаш македонски, како што читав, англиски, француски, биологија, математика. Да. Може ли да одвоиме еден предмет кој што ти е посебен драг? Посебно драг да кажам дека ми е мајчиниот јазик, македонскиот, но ги сакам јазиците, сакам да изучувам и странски јазици. Имам многу награди, како што е ова диплома за најдобра творба на фестивалот на детско прозно творештво, недовршен расказ, а па годинава добив за поезија, исто така, сега на 11, 12 и 13 ќе учествувам на манифестацијата која што ќе се одржи во Охрид со мојата наставничка, која би сакала да ја поздравам, Горица Колевска. И исто така, ова ми е меѓу подрагите награди која што ја добив пред една недела за прва награда Димитар Гогов на фестивалот Мајски цвет во Кочани. Ги сакаш јазиците, значи ли дека доволно го негуваме нашиот македонски јазик? Па мислам да.
професора, што мислите ви? Па треба да вложуваме уште повеќе. Ние како наставници треба да работиме со учениците повеќе на описменување и негување на македонскиот литературен јазик. Ќе споменам само мал дел од наградите и признанијата кои досега ги имате добиено. Просветен работник во учебната 2018-2019 во Крива Паланка. Титула најдобар наставник доделена од Асоцијацијата на најдобри наставници од поранешна Југославија. Верувам дека оваа награда ви е посебно драга. Прва награда за иновативност во користење на технологија во наставата и автор на многу трудови. Ако продолжам, навистина ќе ми треба цела емисија за вашите награди. Која ви е особено драга награда која што досега имате добиена? Така, значи секоја награда е драга бидејќи за да се освои, да се добие да награда е вложен труд, работа и упорност и издржливост. Јас се напоменам дека целокупните награди кои што ги имам добиено, секој пат некој се сведува на тоа кога ќе излезам од рамките на оние зацртани стандарди или критериуми на работа, кога ќе излезе еден наставник од тие рамки, тогаш и тој се чувствува едноставно слободен во својата работа. На тој начин се чувствуваат и учениците слободни и тука се добиваат ете повеќе признанија и награди. Како што кажав, сите ми се драги признанија, но мора да напоменам дека ова последното што го добив како наставник, просветен работник на за 2018-19 година од општината Крива Паланка, таа ми е исклучително драга бидејќи ја добивам така, наградата. Во меѓувреме и фотографии кои што така, тоа се со активност од учениците. Оваа награда бидејќи е добиена од средината од која што јас доаѓам и од наставничката фела. Тоа е драга награда, бидејќи те оценуваат и те вреднуваат луѓето со кои што си во постојан контакт, соработуваш со нив и вложуваш во работата. Но ми се драги и останатите награди, како што добив и 2011 година за особено вложување во сферата на образованието од Општина Крива Паланка, од локалната самоуправа. Добив признанија со најразлични проектни активности на европско и светско ниво и тие ми се драги награди. Тоа сакам да кажам дека не би извел некоја посебна награда на... Да. Ја споменав оваа награда која што ја добивте како најдобар наставник од Македонија за територија на поранешна Југославија. Така. Значи, голема конкуренција на наставници. Да, имаше, покрај тоа што јас добив од Република Македонија, добија уште 11 наставници. Тоа од Асоцијацијата на најдобри наставници од поранешна Југославија. Драга ми таа награда, бидејќи за вреднување и доделување на оваа награда мораше да бидат исполнети соодветни критериуми кои што еден наставник треба да ги има и да ги поседува од издавачка дејност, од објавување на трудови, проектни активности, наставни, во наставни и така натаму. Така, користењето на интернетот веќе во наставата не е избор, туку потреба за подучување на децата. Ке се согласите ли со тоа? Да. Па, ова е... Ајде да кажам, секој време во моментот кога го живееме, модерно време, но сега во моментот кога живееме, технологијата е неизбежен ресурс и начин на пред се комуникација, добивање на соодветни информации и мислам дека мора да ја користиме во секојдневната наша работа, како ние наставници да дојдеме до соодветни информации, знаења, да ги надоградиме нашите информации, да исконтактираме со други држави, од други образовни системи, да видиме како функционира, за да ги вклопиме кај нас, за да бидеме интересни, модерни наставници. Лина, ти исто така пишуваш убаво. Во продолжение да чуеме еден дел од една твоја песна, ке ни кажа за што се работи. Песната се вика Чудно време. Инспирација да напишам оваа песна ми беше реалниот живот во денешното општество и со оваа песна ја добив Гран При наградата. Ова ли? Чудно време. Се прашувам често, какво чудно дојде време. Време кога секој некаде брза, насекаде натажени лица, празни во душата. Какво е ова време? Време кога другарството е редкост. Се помалку детскиот джагор по улиците се слуша. Почита никаде ја нема. Достоинството кој ни го зема? Омразата во луѓето се всели. Брат од брат го дели. До кога вака? Зарем животот не е убав? Ајде добрината срцата да ни ги стопли. Љубовта на секаде да царува. Другарство секој да дарува. Подајте раце широко. Хуманоста да не понесе. Радост на лицата да донесе. Во човечноста да веруваме. На животот да се радуваме. Зашто животот е само еден. Да направиме да биде вреден. Едно е детството,
Една е младоста, да не дозволиме да бидеме празни во староста. Спомените душите да ни ги топлат, а добрините никогаш да не сопрат. Ти благодарам, Ина. Разговорот ќе го завршам со една ваша мисла. Велите, добрите учители ќе те научат дека си важен, дека работите зависат од тебе и дека можеш да правиш промени. Ви благодарам на одвоеното време, ќе ви посакам многу успеси, навистина е драго кога вака успешни луѓе имаме како дел од нашата емисија и ќе ви закажам повторна средба. Благодариме на поканата.